Се тргаат 10-годишните пранки. Од денеска слободно ќе се купува навечер пиво, вино и жестоки пијалоци. Овој месец се навршуваат точно 10 години од усвојувањето на измените во Законот за трговија, со кои се воведе забраната на продажба на алкохолни пијалоци. Точно пред една година беше поведена првата иницијатива за измени во Законот за трговија, пошто започнаа владините и собраниските процедури. Додека некои од трговците беа добро запознаени со почетокот на примената на законските одредби, одредени од вчера сѐ уште не беа информирани за терминот. Дел од малите продажни места до последниот момент чекаа сопствениците да им потврдат како ќе функционира законот. Членките на Здружението на трговија се едногласни дека дерегулацијата е во интерес на трговските компании, но и во интерес на потрошувачите и на државата. Законските ограничувања, тврдат оттаму, иницираат избегнување на примената на некои одредби кои предизвикуваат незаконско работење и појави на сива економија. Освен работното време за нивната продажба, тешкота им претставуваше и физичкото одделување на алкохолните пијалоци. Оценка е дека со овие одредби драстично ќе се дерегулира работењето на трговските компании, ќе се воспостави еднаквост на пазарот, ќе се намалат трошоците во секојдневното работење, а приливот од државниот буџет нема да се намали поради поголемата потрошувачка.